Нашиот најдобар македонски каратист Емил Павлов заминува во кампот во Дубаи со најдобрите светски каратисти кои се кандидати за летните олимписки игри во Токио. Учество на кампот најавија каратистите од Казахстан, Обединетите Арапски Емирати, Унгарија, Франција, Белгија, Луксембург, Гватемала. Повеќето од учесниците се во категоријата на Емил Павлов, а поканата до Павлов да учествува во овој светски самит на најдобрите каратисти е директно од селекторот на Казахстан. Неслучајно таму ќе се наоѓа претставникот на оваа држава која обезбеди олимписка норма за летните олимписки игри во Токио. Веројатно селекторот на Казахстан смета дека Павлов ќе биде добар спаринг партнер на неговиот ученик. Тоа го потврди Емил Павлов, велејќи дека селекторот на Казахстан Тарек Абдесефем, еден од најдобрите познавачи на каратето во светот. Лани во Премиер лигата во Салцбург, Емил Павлов во полуфиналето се сретна со казахстанскиот претставник и беше поуспешен од него. Токму резултатот на Павлов бил мотив селекторот на Казахстан да го повика на овие подготовки во Дубаи.